бидејќи СЗО го дефинира здравјето како целосна физичка, психичка и социјална благосостојба, а не само отсутство на болест или на телесни недостатоци. Прашањето што треба да си го поставиме е: што ги загрижува луѓето? Што ги вознемирува? Ги плаши сиромаштијата? Стравуваат за иднината на своите деца? Изнемоштени се на своите работни места? Има бројни примери каде е загрозено здравјето на жените работнички на работните места. Од разни причини. И кога владата, како денешната во заминување, е окупирана само со своите интереси, наместо со проблемите на граѓаните, се случува ова. Македонија да биде земја на граѓани на седативи. Како одговорни лекари, како граѓани одговорни во политиката, или други, во бизнисот. Должни сме ова да го смениме. Повикувајќи се на Европскиот здравствен потрошувачки индекс, Македонија во 2016 година е на 34-то место по лоши здравствени резултати од вкупно рангирани 35 европски земји. Македонија е прва во Европа по тоа што не може да се справи по смртност од мозочни удари. Македонија е втора во Европа по смртност на новороденчиња, а трета во Европа по најлоша стапка на преживување на болните од рак. Македонија е меѓу земјите со најголем процент на граѓани кои што страдаат од депресијата.